Приятелок може ти напрямку. Ще се пати, не
Тимовски го намали резултатот на 2-1. За Ботнички Димитара 2-1. Малку недостасуваше дербито на колото меѓу Вардар и Слога Југомагнат пред да започне да го доживее својот крај. Недоразбирањата и честите препукувања на двете екипи преку медиумите околу познатиот случај со регистрацијата на Мемеди и Мисердовски беа само искра од која можеше да експлодира македонскиот фудбал. На десетина минути пред почетокот на средбата, над 100 навивачи на Вардар, популарните комити кои се наоѓаа на северната трибина, испровоцирани од противничкиот навивачки табор поради одземање на нивни символ, влегоа во теренот и со камења и други предмети почнаа да се пресметуваат со навивачите од Слога Југомагнат. Неколкуте полицајци кои беа премалку за еден ваков надпревар од висок ризик се изгубија во толпата навивачи и ја искажаа својата немоќ да го спречат инцидентот. А како изгледаше се това, можете да погледнете од снимките што ги направија нашите сниматели. По се ова не би сакале да коментираме во какви матни води навлезе нашиот фудбал, но веруваме дека органите на Фудбалскиот сојуз на Македонија, посебно нејзиниот дисциплинец, ќе има полни раце работа и ќе ги излече вистинските дисциплински мерки, доколку сакаме да го спасиме барем она што го имаме. Што се однесува до играта, која започна со 15 минути за заснување, беше на висина, се играше машки, остро, но се во рамките на дозволеното. Шефот на стручниот штаб на Чиршени, Ѓоре Јовановски, мудро ја постави тактиката со предпазлива игра во одбраната и со брзи против напади да го загрози голот на Зекир. Таквата игра, впрочем, и вроди плод, бидејќи гулабите имаа единствена цел да бидат непоразени на градскиот стадион во Скопје. Во тоа и успеа. За разлика од нив, домаќините ја има играта на средината од теренот, но никако да го пронајдат вистинскиот пат по кој може да го загрозат противничкиот голман Николовски. Во продолжение погледнете што се не реализира актерите на двете екипи. Првиот удар на мечот го направи повратникот во екипата на Слога Југомагнат Горан Станковски, но Зекир беше сигурен. Веќе следната 7 минута возврати напаѓачот на Вардар Феим Бегановиќ, кој биеше со глава над голот. Од 13-та минута обид на центарфорот на гулабите Арбин Нухио од 20 на метри. Во 17-та минута против напад Несач Чолаковиќ кој биеше слабо крај голот. Во 22-та минута Боров се обиде од слободен удар и прва интервенција на Николовски. Во 25-та минута од првото полувреме ја видовме последната шанса. Во одличната акција Станковски го пронајде Бекири кој не успеа да го совлада Зекир. На самиот почеток од вториот дел Мустафи се најде во шанса, меѓутоа следуваше период во кој Вардар го заседи темпото и ја презеде иницијативата на теренот, каде Бегановиќ во 60-та минута биеше во добро поставениот Николовски, како и Боров 3 минути подосна од многу подобра ситуација. Потоа Бегановиќ уште еднаш го тестираше голманот Николовски по додавањето во противнапад на капитенот на црвено-црните Јанев во 68-та минута. На идентичен начин возвратија и чаиричани по акцијата на Бекири и Рамадан. Во 75-та минута прекрасен период од надпреварот во кој видовме уште по една голема шанса на двете страни.
И на крајот уште еднаш да повториме, во интерес на фудбалот и спортот, инцидентот на почетокот од средбата беше и да не се повтори, бидејќи тој му носи штета на самиот Вардар и воопшто на македонскиот фудбал. Прилепчени со гостувањето на стадионот Ѓорче Петров, каде ги освоја трите бода, уште еднаш докажаа дека успесите на меѓународна и домашна сцена воопшто не се случајни. И покрај тоа што надпреварот започна со притисок и иницијатива на домашната екипа, резултатот го открија гостите. Во 10-та минута, откако Здравевски нафрли од левата страна, во 16-тникот најдобро се снајде еден од најистакнатите поединци на победа, Сашо Крстев, кој ги доведе гостите во водство од 1:0. Тоа беше уште поголем мотив лавовите да тргнат поофанзивно кон голот на Тенев, што во 28-та минута вроди со плод. По корнерот, изведен од Трајковски, и слабата интервенција на гостинскиот голман, Стојковиќ го изравни резултатот и ја врати надежта кај домашните. Но 14 минути подоцна, Ладен тушка играчите на Македонија. Додека истите бараа прекршок од страна на Крстев, тој го проигра капитенот Наумовски, кој благодарејќи на лошата проценка на голман Стојановиќ, ја доведе победа во водство од 2:1. По овој гол, концентрацијата кај домашните наполно опадна, се играше нервозно, со многу грешки, што искусните гостински играчи знаеа да го искористат и да си го зголемат водството. Тандемот Крстев-Наумовски повторно проработи во 43-та минута, кога домашниот играч Милевски го загуби дуелот со Крстев, кој пак му асистираше на капитенот на Прилепчени за водство веќе од 3:1. А само една минута подоцна, Здравевски со сигурен удар ја запечатува судбината на домашните со скоро недостижно водство од 4:1. Во вториот дел, повторно почетна иницијатива на играчите на Македонија, но за жал без успех. Прилепчени до крајот мудро го чуваа својот гол, а не ги пропуштаа шансите за зголемување на водството. Така во 79-та минута, повторно по асистенција на Крстев, нововлезениот Стојчевски го зголеми водството на 5:1. Со оваа победа, Прилепчени остануваат во трка за висок пласман на табелата и сезонава. А на раководството на Македонија, кое е соочено со низа проблеми, му останува сосем малку време за да промени нешто во тимот, со што ќе им обезбеди на навивачите во Ѓорче Петров да гледаат прволигашки фудбал и наредната сезона.
Бесежевски влегува кај мене. Повратна топка, гол на Баевски, 2:0 во 85-та минута. Младата екипа на Силекс мина уште една тешка пречка совладувајќи ја мощна квалитетната и забрефтана екипа на Беласица Герас Цунев. Кратовчани уште од првиот свиреж на мощне солидниот судија Бекин Баута вршеа силен притисок кон голот на гостите, така што секој момент се очекуваше капитулација на голманот Глигориевиќ. Меѓутоа и овој пат дојде до израз неискуството и лошиот ден на стрелците. Хронолошки настаните се одвиваа последниот редослед. Во 10-та минута првата шанса на надпреворот ја имаше Коњановски, но биеше право во телото на одбраната на Беласица, по изведениот корнер на Игнатов. Во 21-та минута Митревски се обидо слободен удар, но топката заврши крај голот. Во 31-та минута го забележивме најубавиот потек на надпреворот до тогаш, Игнатов ослободен удар биеше во пречката. Во 33-та минута ја забележавме првата шанса за струмичани. Туна биеше ослободен удар директно во живиот зид, но топката го смени правецот, а сигурен беше Стефанов. Во 38-та минута Игнатов со глава од идеална ситуација не успеа да го совлада Глигориевиќ, по центар шутот на Стојанов. Во 41-та минута ја забележавме втората и последна шанса за Беласица. Стојков за малку ќе го изненадеше Стефанов. Во почетните минути од второто полувреме, повторно активен Игнатов, ослободен удар, за малку беше непрецизен неговиот шут заврши крај голот. Во 60-та минута повторно шанса за Силекс. И во оваа мешаница не се затресе мрежата на Беласица. Во 68-та минута центарфорот Ахметовиќ биеше со глава од пеналтикот, но право во телото на Глигориевиќ. Во 75-та минута напаѓачот Игнатов заработи жолт картон поради глумење на пенал во еден противнапад. 2 минути подосна повторно најагилниот играч во редовите на Силекс Игнатов ослободен удар биеше на убава интервенција на Глигоровиќ. Во 78-та минута конечно 1:0 и водство за екипата на Силекс. Но влезениот Симовски го искористи центар шутот на Игнатов. Во 81-та минута Игнатов биеше уште еднаш ослободен удар опасно крај голот. И во продолжението, во 93-та минута Ахметовиќ ја доведе екипата на Силекс во водство од 2:0, со што беше ставена точка на овој надпревар. Се на се малобројните гледачи сепак имаа можност да проследат еден квалитетен фудбалски надпревар, во кој актерите на двете екипи максимално се залага и со своето спортско однесување оставија добар впечаток.
единствено доколку не беше црвениот картон на одбрамениот играч на Беласица Христовски во 30-та минута, кој поради два жолти картони добиени во невнимателни прекршоци, мораше пред време да го напушти теренот. А како ја виде играта, шефот на стручниот штаб на Силекс, господинот Момчило Митевски, ќе чуеме од неговата изјава. Да, добро рековте, ова беше мощен тежок надпревар. Победата е изворена важна за нашата екипа. Им честитам на победата на моите фудбалери. Победа извојувана во една тешка борба со изворедната екипа на Беласица, која што се покаже дека не е случајно изненадување на есенскиот дел. Беласица играше мощно цврсто, еден еластичен бункер, кај што ни беше доста тешко да створиме гол шанси и да дојдеме до зона на реализација за да шутнеме или да реализираме некоја шанса. Беласица јако остана со играч помалку прво полувреме поради два жолти картона. Сепак тоа не се чувствуваше многу во играта, не можевме таа предност многу да ја реализираме заради тоа што Беласица играше доста повлечено на своја половина и со контри проба да го изненади нашиот голман. За наша среќа во тоа не успеа, а за наша среќа ние успеавме да реализираме две шанси и да дадеме два гола и да оствариме една изворедно голема победа. Како ги советувавте вашите играчи во текот на природата, кога веќе знаевте на пузата дека ќе имате играч повеќе? Па на полувремето советите беа да по бошните позиции, нарочито по наша десна бошна позиција, да што повеќе продираме и да испраќаме центар шути употребливи за нашите шпицови. Успеавме до некаде, сепак головите ги постигнавме од лева страна, со убацени топки од лева страна. Ви благодарам и многу успех по понатамошниот дел. Благодарам. Во тврд не толку квалитетен надпревар, шампионот успеа да забележи значајна победа на Цементарница, со што уште еднаш ја потврди кандидатурата за највисок пласман. Средбата започна со притисок на Слога и Голмагнат, која уште во втората минута се обиде преку Нохио и Станковски да го отвори резултатот, но особено во вториот не се снајде најдобро. 4 минути подоцна го бележиме слободниот удар на Нохио од левата страна, а во следната ФЦ го имаше првиот обид и тоа од далечина преку Јакимовски. Највозбудливо беше во 13-та минута, кога Христовски во соло акција изби сам пред голот на Николовски, но не успеа да го совлада. По овој период следуваат минути на тактичко надмудрување на овете страни се до 36-та минута, кога Бекири откосо се обиде да го совлада денеска сигурниот Кметовски. Во истата минута бележиме уште една добра акција на Бекири, но неговата идеја Станковски не успеа правовремено да ја прочита. Најголемата шанса за постигнување гол во финишот од првиот дел ја имаше токму овој играч, кога прифати една долга топка во казнениот простор и од непосредна близина не успеа да постигне гол. На истекот на 45 минути се обиде и Мазнов, кој влезе на местото на повредениот Нохио, но и тој беше непрецизен. Вториот дел Слога и Голмагнат го започна во ист стил како и првиот. Само што гледачите ги завзедоа своите места, настана мешаница пред голот на ФЦУ, а во неизгледна ситуација се најде Бајрам, но промена на резултатот немаше. Во 50-та минута Ариф упати удар од далечина, а 7 минути подоцна повторно Станковски, исврлен во празно, успеа само да се сплетка и да ја олесни работата на домашната одбрана. Во 59-та минута Бекири ги превзема конците во своји раце, изборувајќи се сам за гол позиција, но Кметовски уште еднаш делува сигурно. Голманот на ФЦУ нешто подоцна го одбрани ударот на Здравевски. Во меѓувреме само еден обид на домаќините по акцијата на Ристовски и Ангеловски, кој втрча на првата статива. И конечно Бекири 1:0 за гостите од Чаир во 76-та минута. Акцијата ја започна нововлезениот Пресилски, а Бекири убаво си направи простор и со прецизен удар го надмудри Кметовски. До крајот на средбата домашните фудбалери се обидуваа да дојдат до шанса за изранување, но гостите ги блокираа сите приоди кон голот на Николовски и на крајот заслужено освоија 3 бода.
Локалното дерби меѓу работнички Кометал и Македонија Ѓорче Петров ни одалеку не наликуваше на фудбалски надпревар од првата лига, туку како дуел меѓу две екипи кои се со многу понизок ранг. А тоа всушност го докажа и публиката која го напушташе стадионот пред завршетокот на мечот. Единственото нешто кое внесуваше свежина беа головите кои сепак ги имаше доволно. Победата за железничарите ја најави Ѓурич, кој во петата минута со сигурен удар од околу 25 метри ја доведе својата екипа во водство од 1:0. Само 7 минути подоцна, центарфорот на работнички Иванов, по својот соло пробив низ одбраната на гостите, откако го помине голманот Стојановиќ, го проигра Панов, кој без проблеми зголеми до 2:0. По овој гол играчите на Македонија Ѓорче Петров тргнаа поофанзивно кон голот на домаќинот, што вроди со плод во 28-та минута, кога Трајковски искористи збунетоста на домашната одбрана, солидно го проигра бугаринот Петков, кој пак намали на 2:1. За да не биде водството преголемо во првиот дел, се погрижи и стативата која го спаси голот на лавовите откако Иванов со ножички се обиде да постигне погода. Второто полувреме од средбата не донесе ништо ново во играта, освен неколкуте промашувања како на едната, така и на другата страна. Во поголемиот дел се играше без солидно организирани акции, кои најчесто својот крај го доживуваа пред самиот 16-сетник, или пак ударите завршуваа кај стативите. Откако се чинеше дека екипата на работнички повлечено ќе го дочека крајот на средбата, Панов во 87-та минута по втор пат со волеј се запиша во листата на стрелците и ја запечати победата со 3:1. Во секој случај, доколку екипите на работнички Кометал и Македонија Ѓорче Петров сметаат на пристојно место на прволигашката табела, нивните раководства треба да преземат сериозни чекори кои би внеле свежина и цврста игра во понатамошните надпревари. Младата екипа на Силекс забележа уште една убедлива победа во шампионатот со која изби на чело од табелата. Ако за квалитетна фудбалска представа се потребни два тима, тоа не може да се потврди за денешната средба во Кратово, бидејќи постоеше само еден противник. Тоа беше Силекс кој му одржа вистинска лекција на Борец, совладувајќи го заслужено со 4:0. Гостите од Велес наполно разочараа со дефанзивна игра, притиснати на својата половина. По само 2 минути игра резултатот го отвори репрезентативецот во екипата на Силекс Кошевски по центар шутот на Ахметовиќ. Мајсторот за изледување на слободни удари кај кратовчани Игнатов за прв пат го тестираше голманот Паунов во 11-та минута, кој со крајни напори ја изфрли топката во корнер, по кој Танушев за малку беше непрецизен. По 24-та минута, уште една убава интервенција на искусниот Паунов по контранападот на домакините и ударот на Спасовски. 5 минути подосна, истиот играч со повратна топка му создаде шанса на Ѓоргиев, кој беше непрецизен. Големата иницијатива на играчите во сино-црвени дресови продолжи, што резултираше со втор погодок во 31-та минута. Стрелец центарфорот Ахметовиќ по одличната асистенција на Игнатов, кој на идентичен начин пак го пронеди Спасовски во 34-та минута за поубедливо водство на Силекс од 3:0. Првата можност за постигнување на гол Велешани ја имаа преку Темелков во 42-та минута, но внимателен беше голманот Стефанов. И во второто полувреме на теренот постоеше само еден противник, кој беше расположен за игра. Иако со намалено темпо, иницијативата ја задржија домашните фудбалери. Повлечената и неповрзана игра на Борец им сосвети со уште еден гол во нивната мрежа по 63-та минута. Прекрасен потег на Стојанов и изголемување на водството на Силекс од 4:0, со што и дефинитивно беше познато дека трите бода остануваат во Кратово. По 80-та минута проследи уште еден удар на одбранбениот играч на Силекс Стојанов, но овој пат Паунов ефектно одбрани. И втората шанса на надпреварот за постигнување на почесен гол за Борец ја имаше Темелков, кој повторно не ја искористи. И овој пат Стефанов поуспешен. Судиската тројка на чело со Селја Илир од Струга немаше проблеми во делењето на фудбалската правда, а во тоа му помогна и фудбалерите на двете екипи кои игра фер и коректно. Ако иднината на македонскиот фудбал треба да се гледа во создавањето на млади и талентирани фудбалери, тога слободно можеме да кажеме дека екипата на Силекс е на вистинскиот пат кон остварувањето на она што сите го посакуваме. Кратовчани во изминативе 3 години создаваа млада екипа која во годинашново првенство го потврди она што го замисли раководниот тим на овој клуб. На денешната средба против Македонија Ѓорче Петров,
Играчите во потполност ги извршуваа задачите што им ги зададе тренерот Митевски. Иако од почетокот Ѓорче Петровци тргнаа офанзивно, сепак првите посериозни шанси за гол ги имаа гостите. Откако прво Ахметовиќ, а потоа и Игњатов, излегува пред голманот Спалјевиќ, кој беше поуспешен во тие дуели. Со своја сигурна одбрана се истакна и голманот на Силек Стефанов во 17-та минута, кога ја исправи грешката на Новаков и не дозволи домашните да дојдат во водство. Неснодливоста на лавовите ја казни Ахметовиќ во 25-та минута, откако беше проигран од Ѓоргиев. Успеа да помине со дриблинг низ целата одбрана на домашните, вклучувајќи го и голманот Стефанов, и да ја доведе својата екипа во водство од 1:0. По овој погодок Ѓорче Петровци тргнаа со сите сили, но без крајна реализација на акциите. Најнапред силно крај голот биеше Тодоровски, да потоа и бразилецот Джеферсон на два пати со глава безуспешно проба да го совада сигурниот Стефанов. Најзрелата шанса ја имаше Трајковски во 45-та минута, кога со лоп проба да го изненади гостинскиот голман, кој со крајни напори ја изфрли топката во корнер. Во вториот дел од средбата, младата екипа на Силекс успешно ги отстрануваше опасностите од пред својот гол, а тактиката на Митевски да се игра со брзи контри и длабоки топки се покажа уште еднаш успешна во 60-та минута, кога Игњатов по добиената топка од Ѓоргиев, откако го помине голманот с големи на 2:0. По сериозна шанса да го зголеми водството имаше и Ѓоргиев во 84-та минута, кој не успеа да го круница со погодок својот соло пробив, кој па го започна од својата половина, а сето тоа го казни играчите на Македонија Ѓорче Петров веќе во следниот напад. Откако Брага со глава го проигра бугаринот Петков, кој намали на 2:1. По овој погодок играта се ражешти, се играше понервозно, што донесе многу грешки, но не и промена на резултатот. Во секој случај, денес љубителите на фудбалот можеби не присуствуваа на атрактивен натпревар, но може да видат коректна и спортска средба, каде сепак умереноста и дисциплината на гостите се покажа како пресудни.
На градскиот стадион во Скопје, иако 800-тината гледачи очекува добар фудбал, сепак првото полувреме меѓу работнички Кометал и Слога Југомагнат мина без големи возбудувања. Единствено што е вредно да се истакне од првите 45 минути е ударот на Арџен Бечири од околу 25 метри во 37-та минута, како и црвениот картон кој го заработи фудбалерот на Слога Југомагнат Арвен Нухју во 40-та минута поради овој неспортски гест. Во второто полувреме многу подобра игра на обата тима. Првиот гол беше постигнат во 53-та минута, кога по ударот на Мустафи во букетот играчи пред голот на Јовчев, топката зафати еден од домашните фудбалери и го изненади одличниот Гого Јовчев, со што заврши во неговата мрежа, а тимот на Слога Југомагнат дојде во водство од 1:0. Тоа како да ги разбуди домашните фудбалери и преку Иванов и Панов се заканија по голот на Јане Николовски, кој мора да се истакне, имаше неколку одлични интервенции. До 3 бода, односно новата победа, чирчени стигна во самиот финиш на надпреварот, кога по акцијата на Бекири и ударот на Ариф, гостите поведоа со 2:0, што беше и конечен резултат на оваа средба. Со играта во второто полувреме, домакините екипата на работнички Кометал заслужи барем да постигне почесен гол на оваа средба, но сепак не успеа во тоа и по овој удар на Бранислав Ѓурич. Мамето. Рикардо не да. Судија мене го делегат. Ова е луд некој. Па Ѓон му иде. Лудак. Е, зашто ме...
На вчерашното градско дерби меѓу екипите на Работнички Кометал и Вардар победа на водечкиот на табелата, екипата на Вардар од 3:2. Иако вардарци тргнаа офанзивно кон голот на Јовчев, ја имаа првата шанса да го отворат резултатот во 5-та минута. Преку Божинов, сепак во водство први дојдоа железничарите. Стрелец на првиот погодок е Ѓорѓиевски, кој со одлично изведен слободен удар од околу 25 метри го совода искусниот Груевски и внесе динамика во мечот. Но вардарците набрзо се созема и веќе во 16-та минута го изравнија резултатот на 1:1. Акцијата започна од Немеди, кој од слободен удар го проигра Веселиновски, а стрелец на погодокот беше Начевски. 8 минути подоцна Божинов одлично се снајде во казнениот простор на домашните и го доведе Вардар во водство од 2:1. Со тој резултат се замина на одмор, а сите надежи дека во второто полувреме ќе се гледа квалитетен и интересен фудбал останаа неостварени. Актерите од двата тима се чини премалку се трудеа за да внесат живост во играта. Во главном се играше на средина од теренот или пак тоа беа акции без сериозна завршница. Единствените возбудувања беа во 52-та минута, кога Божинов во соло пробив успеа со гол да ја круниса акцијата. Иако имаше играње со рака во 16-тникот од страна на домашен играч, судијата Јакимовски оправдано почитуваше предност, што ја искористи Божинов за водство на Вардар од 3:1.
малку неизвестност внесе Иванов во 93-та минута, кога со глава ја смести топката во мрежата на Груевски, со што веќе беше 2:3 и ги подгреа надежите на домашните, бидејќи им требаше само еден гол за еден бод. Но за жал по неуспешниот удар на Неделковски, речиси сите надежи се стопија, од едноставна причина што веќе немаше време да се стори нешто посериозно. Во секој случај, со новите 3 бода, Вардар се зацврсти на врвот од табелата, а на тимот на Работнички останува да ја бара шансата за изгубените бодови во некој од останатите мечеви. Македонија Ѓорче Петров осогово 3:0. Ова е епилогот од денешната средба од 10-то коло на фудбалскиот шампионат на Македонија, одиграна во Ѓорче Петров пред 200 гледачи. Конечно и Ѓорче Петров си стигнаа до 3 бода на својот стадион во една игра која не ги задоволи апетитите на малобројната публика. Уште од самиот почеток на средбата, домакините ја презедоа играта во свој нозе и веќе во 5-та минута дојдоа во водство од 1:0. Од левата страна центрираше Александрович, а на вистинското место се најде Треновски и со глава го матираше Јанев. По водечкиот гол, домакините продолжија со иницијативата. Во 22-та минута Петков бие над голот на Јанев, а 6 минути подоцна и Колев се обиде да го загрози гостинскиот голман. Кон крајот на првото полувреме, тимот на Илија Димовски воспостави рамнотежа на теренот и во 32-та минута ја бележиме првата шанса за гостите која Димитров не успеа да ја реализира. Биеше покрај голот на Стојановиќ. Во последните 10 минути шанси за постигнување на гол има и Трајковски и Петков, но резултатот остана непроменет 1:0 за Македонија Ѓорче Петров. Во второто полувреме гледавме иста слика на теренот како и во првите 45 минути. Домакините има иницијативата и постигна уште 2 гола, а гостите се обидуваа со брзи контранапади да сторат нешто повеќе, но не успева. Во 69-та минута 2:0 за Македонија. По изведениот корнер на Денис Трајковски, Ѓоргиевски ја смести топката во голот на Осогово, а 6 минути подоцна веќе беше 3:0. По една мешаница во 16-тникот на гостите, Славчо Ѓоргиевски беше најприсебен, ја следеше акцијата и го постигна конечниот резултат на оваа средба од 3:0 за Македонија. Се на се гледавме една просечен фудбалски надпревар во кој судијата Бунгуров немаше многу работа. Екипата на Цементарница ја забележи својата 4-та победа сезонава, и тоа против екипата на Саса, која на почетокот од првенството приреди доста изненадување, но не беше така и денеска. Домашните уште од почетокот тргнаа офанзивно кон голот на Угреновиќ, кој на неколку пати ги демонстрираше своите способности и спречи неколку сигурни голови. Прво во 9-та минута Савов ја погоди пречката. Да потоа Ристовски на 2 пати се обиде, прво во 12-та минута и 1 минута подоцна, кога Угреновиќ ја исфрли топката во корнер. Шанса да го откријат резултатот има и Савов во 31-та минута, а потоа и Ристовски 6 минути подоцна. Но среќата беше на страната на тимот на Саса. Така беше до 38-та минута кога Темчев поради недоразбирање со својот голман практично го проигра Савов, на кого не му беше ни малку тешко да ја доведе екипата на ФЦУ во водство од 1:0. Веќе во следната минута по нафрлената топка од Ристовски, Наумов ја доведе својата екипа во предност од 2:0. Единствената шанса да го ублажат водството, гостите ја имаа во 41-та минута, кога Сетинов не ја искористи грешката на домашниот играч Васовски и им овозможи на домашните посталожено да го дочекаат крајот на првите 45 минути. Во второто полувреме, цементарци се чини ја искористија нервозата кај играчите на Саса, присутна уште од првиот дел. И во 53-та минута преку Ристовски доаѓа до водство од 3:0. По овој гол дел од екипата на Саса, посебно голманот Угреновиќ, реагира жестоко кај помошникот Сукаловски, по чие сугерирање главниот судија Тиковски, кој солидно го водеше мечот, го испрати кон соблекувалната гостинскиот голман. Во останатиот дел од средбата, темпото падна, гостите немаа поздрава шанса за погодок, а домашните на 2 пати се заканија. Прво преку Ристовски во 67-та минута, а потоа и Јакимовски во 85-та. Но крајот средбата го дочека со резултат од 3:0 за домашните. 3 гола за 3 бода, кој денеска заслужено останаа на Цементарница. Екипата на Силекс сосема заслужено ја совлада Шкендија ХБ со 2:0, иако во редовите на Кратовскиот прволигаш ги немаше казнетите стандардни првотинци Игнатов, Ѓошевски и Трајчев.
Дека фудбалерите на Силекс денеска беа далеку по квалитетен и по надмоќен состав, а гостите во подредена улога, потврдува и следниот развој на настаните на теренот во овој неравноправен дуел. Надпреварот започна со жестоко темпо и неколку остри прекршоци на играчите, поради кои мораше да реагира судијата Кипријановски со доделување на жолт картон. Првите возбудувања се случија пред гостинскиот гол во 6-та минута по обидите на Танушев и Ведерсон. Во 10-та минута се закани и центарфорот на Силекс Ахметовиќ, но и тој не успеа да ја погоди целта. Следуваше период од 15 на минути во кој се играше главно на средината од теренот, за да Ѓоргиев конечно посериозно го загрози голот на Алберт Хоџа. Сличен удар и на бразилецот Ведерсон во 31-та минута, но Хоџа повторно одлично брани. Сепак резултатот беше откриен во 43-та минута с удар од белата точка, чиј сигурен реализатор беше Новаков. Голема заслуга за водството на Силекс од 1:0 имаше и Ахметовиќ, кој претходно е соборен од Сајковски. Тренерот на Шкендија, Сулеймани Исмаил, кој денеска го водеше тимот наместо казнетиот Смилевски, на почетокот од второто полувреме во игра ги внесе Владко Стојчевски и Адеми Фатим, кои ги заменија напаѓачите Зоран Бошковски и Лјатифи Бујар. Но се покажа дека и тие се немокни да сторат нешто повеќе. Но во влезиниот играч пак кај домакините Глигоровски во 64-та минута се погрижи за прво возбудување во вториот дел. Во 67-та минута Панче Стојанов со прекрасен погодок од слободен удар го доведува Силекс во сигурно водство од 2:0, со што беше поставен и конечниот резултат на оваа средба. Претходно фаулиран е Спасовски во одлична соло акција. Во следниот напад Ивица Глигоровски покажа дека се работи за опасен напаѓач погодувајќи ја стативата. Гостите од Тетово првата можност за постигнување на гол ја имаа дури во 77-та минута. Катиф Османи ја погоди пречката, а по изведениот корнер непрецизен е и Стојчевски. Црвено-сините возвратија преку Ѓоргиев, но топката не мина крај интернационалецот Хоџа. Истиот играч се прошета низ казнетиот простор во 83-та минута, но безуспешно. Голманот на Силекс, Драганче Стефанов, првата интервенција на мечот ја направи дури во 85-та минута по против нападот на Стојчевски. И третиот обид не му донесе среќа на Глигоровски, кој сепак измами аплаузи од малобројната публика на стадионот во Кратово. И во самиот финиш од средбата Симовски со незгоден удар за малку ги го изненадеше Хоџа, но резултатот од 2:0 остана непроменет.
Во репризата на финалето на фудбалскиот куп на Македонија, освојувачот Слога Југомагнат ја совлада победа со 2:0, солидна предност пред реванш осмина финалниот меч во Прилеп, со која треба да биде задоволна малобројната публика на стадионот во Чаир, иако нивните миленици денеска не одиграа по нивни вкус. Надпреварот започна со теренска иницијатива на домашните фудбалери, чии напади беа сосема безопазни со неуспешни завршници. Меѓутоа, гостинските играчи со мудра и добро поставена игра во одбраната ја подредија на брзи противнапади, каде централна фигура беше капитенот Николче Здравевски, кој дури на 3 пати си создаде идеални позиции за постигнување на гол, но премногу компликуваше и не успеа да постигне. Неговата немоќ ја искажа со нервозна реакција врз главниот судија Ангел Бунгуров од Кавадарци, кој во вербален дуел му покажа жолт картон. Инаку додели 5 во редовите на гостите, а 2 кај домакините. Шанса да го открие резултатот кај победа имаше и Мегленски, но тоа му успеа на Мустафи, кој по изведениот слободен удар на капитенот Бекири ја доведе Слога Југомагнат во водство од 1:0, казнувајќи ги пропуштените шанси на прилепчани. Тоа беше се во првото полувреме. Екипата на Слога Југомагнат рационална, а победа неефикасна. Иста слика и во вториот дел. Победа се закани преку Мегленски во 63-та минута, меѓутоа голманот Николовски добро ја следеше акцијата и успеа да одбрани. 10 минути подоцна непрецизен е и гостинскиот одбрамен играч Благој Ченацев. И втората посериозна шанса на мечот Слога успеа да претвори во гол, со што поведе со 2:0. По асистенција на Горан Станковски биеше на овлезениот стрелец Неджипи. При тоа топката до патот кон мрежата имаше контакт со Нацев. И на истекот од последната минута Станковски субав потек можеше да и донесе на Слога висока предност, но ја погоди пречката, по изведениот корнер на Факич. Сепак и овој резултат на победа ќе представува тешка пречка во настојувањата да го продолжи настапот во најмасовното фудбалско надпреварување во нашата земја, националниот куп. Благодарение на несигурните интервенции на младиот голман на Силек Штефанов, Педистер под Сумбеката оствари значајна победа од 2:0 за во реваншот на 29 ноември. Иако времето беше вистинско пролетно, средбата ја следа околу 500 љубители на фудбалот, а првите возбудувања се случија на истекот на 10-та минута, првим пред голот на домакините, кога Сметовиќ се обиде во соло акција да го загрози голот на Тошич, и во следната минута, кога на изненадување на сите присутни заврши со гол на искусниот Мицевски. Во 12-та минута повторно Ванчо Мицевски по еден брз контранапад влезе во 16-тникот, но овој пат беше сопрен осигурниот Новаков. Педистер доминира и во продолжението од првиот дел, но не успева да создаде посериозна шанса за гол. Обидите главно се сведуваа на удари од далечина на Неодмазовски и Мицевски. Меѓуедната прилика ја имаше Димитровски во 32-та минута по центаршутот на Грозданов. 2 минути подоцна Ѓорѓиев био од далечина кон голот на Пелистер, што е еден од ретките обиди на Силек во овој период, од кој го извојуваме исти слободниот удар на Митко Стојковски, кој Стефанов ефектно го одбрани. Во вториот дел иницијативата ја имаше Силек, а домакините својата шанса за зголемување на предноста ја бараа во контранападите. Играше 51-та минута кога Симовски нафрли до Ахметовиќ, кој био непрецизен. 3 минути подоцна публиката го виде на убавиот потегна средбата, по акцијата на Алмазовски, Салевски ја погоди стојката од голот на Силек. Возвраќаат Черковчани преку Дошевски, но игната по лошото наоѓа. И веднаш потоа во 60-та минута 2:0 за Пелистер. Се започна од корнерот од десната страна и лошата процента на Стефанов. Неговата несигурност со прецизен удар во флажни Кисниевски. Само 2 минути подоцна контроверзен момент се послободниот удар на Игнатов. Тошич успеа да се извади, а гостите бараа гол, просеното сами дали се до право. До крајот на средбата се играше на половината на Пелистер, но Митровски во 73-та
Ахметовиќ во 75-та и 78-та, и Ѓорѓиев во 80-та минута не успеа да го изгенерат Тошиć и да си ја олекнат задачата во реваншот. Последниот обид го има домакините во 81-та минута преку Стисниовски. Интернационалната судијска тројка во состав Боџиновски, Јакимовски и Лазаревски, која следната среда ќе дели правдата на пријателската средба Турција-Франција, солидно заврши работата, зашто тој придонес има и авторите на мечот. Во дербито на градскиот стадион Вардар успеа да го совлада Силекс со 3:1 во игра по која кратовчани упатија остри критики на судијата Градимир Стојановски, кој очигледно не беше дораснат да води ваков важен надпревар. Инаку се играше коректно од двете страни, со еден мал инцидент во второто полувреме. Првото возбудување се случи пред голот на гостите во третата минута по корнерот од левата страна. Сепак првата голема шанса ја имаше Силекс во 12-та минута по акцијата Ѓошевски-Коњановски. 2 минути подоцна Спасовски го проигрува Стојанов, кој бие без размислување. Силекс диктираше темпо и во 21-та минута, кога Коњановски не успеа да ја казни нерешителноста на домашната одбрана. На спротивната страна, по акцијата на Боров, од 20 метри бие Шакири, но за среќа на гостинскиот голман непрецизно. Во 28-та минута 1:0 за Вардар, акцијата течеше по десната страна преку Јанев, кој успеа да го пронајде најдобриот поединец на средбата Божинов. По водството на црвено-црните, младиот тим на Силекс се обиде во 3 наврати да го изравни резултатот. Во 37-та минута по центрашутот на Митревски прекраток беше Спасовски. 4 минути подоцна лоп удар од 40 метри упати и Стојанов и во 43-та минута повторно десната страна центрашут на Митревски, Зекир лета, но Спасовски не успева да го казни сето тоа. Последното возбудување во првиот дел го бележиме пред голот на Силекс по акцијата на Чевски Боров. Почетокот на второто полувреме им припаѓа на кратовчани кои користат една неуспешна офсайд замка на Вардаровата одбрана и преку брзоногиот Ахметовиќ изравнуваат на 1:1. Вардарци се обидуваат да обезбедат нова предност, но напаѓаат јалово и неметивно. Така е се до 55-та минута, кога се случува решавачкиот момент на средбата. Акцијата тече преку Начевски, кој во празно се обидува да го проигра искусниот Божинов. Танушев е побрз, ја изфрла топката во корнер, а Вардаровиот напаѓач театрално паѓа. На градскиот стадион очекува главниот судија да покаже кон корнер знаменцето. Градимир Стојановски на изненадување на добрите познавачи на фудбалската игра покажува на белата точка. Сигурен реализатор на најстрогата казна е Боров и Вардар поведува со 2:1. Овој спорен момент ги заостри страстите меѓу играчите и малку недостасуваше да дојде до посериозен инцидент. За среќа, фудбалерите беа далеку над нивото на Градимир Стојановски и средбата продолжи. По овој пенал Силекс како да ги загуби мотивите и дури во 75-та минута преку Коњановски упати удар кон голот на Зекир. Сет ова се обидува да го искористи Вардар и 2 минути подоцна преку Веселиновски создава 100% шанса која Начевски не успева да ја реализира. Сепак во 81-та минута 3:1 за домаќините. Повторно стрелец Божинов кој добива употреблива топка од нововлесениот Ефтимов. До крајот вреден за одбележување уште слободниот удар на Игнатов кој заврши во рацете на Зекир. Могу да кажем да е утакмица била фер, коректна. Могу да честитам Вардару на победи која не е заслужена, затоа што пред 2 дана рекао сам на телевизија да треба да се промене судијска тројка, да Градимир Стојановски не е тај кој може да води овај дерби сусед. То се данас и обистинило. Значи, победу Вардару е донео судија Градимир Стојановски. И могу и сада да потврдим да Фудбалски савез Македонија сигурно стои иза тога. Силекс е пружио добру партију и кој резултата 1:1. Судија е дозволио 2 пути. Едном е дозволио еден фаул, е био то пред 16 метара, дозволио е дал предност Вардару, промашио е Начевски, а одма иза тога е да судире постојќи пенал, затоа што не е био пенал, лопта е отишла ван гола,
Божинов е закачио едnog од наши играчи или голмана, пао е без везе и судија показа на бел тачку, значи едва е очекивao да се деси такав инцидент у 16 метра и да покаже на пенал. Што понатаму? Па, нормално е, ми ќе се бориме и далje да покушамо да надокнадиме све ово што и против судија, и против овој противник, ќе играме и далje да постигнеме што бољи резултат и нормално желја нам е да постигнеме и пласман кој води Европу, али ако вако настави, ја мислим да тешко ќе се оствари тоа. Работнички кометал во Скопје на градскиот стадион ја совлада екипата на САСА од Македонска Каменица со 1:0. На преварот започна со возбудување веќе во 50-та секунда, и тоа пред голот на гостите, кога по корнерот од левата страна биеше Иванов, но неговиот удар го одбрани гостинскиот голман Угреновиќ. Веќе по 3,5 минути игра домакините дојдоа во водство од 1:0. Единствениот гол на надпреварот го постигна Неделјковиќ, кој по одличниот центаршут на Милошевски биеше со глава и успеа да го совлада одличниот гостински голман Угреновиќ. До крајот на полувремето ги бележиме обидите на домашните фудбалери Дејан Георгиевски, а веднаш по корнерот и ударот со глава на Ѓурич. Во 58-та минута домакините имаа најзрелата шанса на надпреварот. Имено акцијата ја започна Неделјковиќ, ја продолжи Марковски, кој сам изби пред голот на САСА, а сепак, пред се благодарение на гостинскиот голман Угреновиќ, домакините не успеа да постигнат уште еден гол. Својата единствена шанса гостите од Македонска Каменица имаа во 69-та минута, кога голманот на домакините Јовчев најнапред лошо интервенираше, а на одбиената топка налета Клашња, но неговиот удар Гого Јовчев успеа да го одбрани. Се на се, оние 200 љубители на фудбалот, присутни на градскиот стадион во Скопје, беа незадоволни од прикажаната игра на двете екипи, особено кога ќе се земе во обзир и фактот дека во ова сивило одлично се вклопи главниот судија Илија Давчев од Велес, кој едноставно ја испушти играта од своите раце, па така неколку пати му се случуваше да дојде и до физички пресметки на фудбалерите, а на нив дури 8 пати им покажа жолти картони. Сепак домакинот Работнички Кометал освои нови 3 бода пред одигрувањето на последното коло десенскиот дел, кога гостува во прилепна победа, додека пак гостите екипата на САСА во следното коло ќе има тешка задача на домашен терен, кога ја пречекуваат екипата на Силекс. Се чини беа потребни 12 кола за да тимот на Македонија Ѓорче Петров заигра онака како што му доликува на прволигашки клуб. Во денешниот надпревар може да се каже дека комплетно го надиграа својот противник, екипата на Шкендија ХБ, и заслужено изборија победа, која резултатски и неа представува вистинската слика која видовме на стадионот во Ѓорче Петров. Иако првата шанса ја имаа гостите во 14-та минута, кога Османи, кој по проигрувањето од Емулаху биеше крај голот, сепак до тој момент, како и потоа, теренската иницијатива беше на страна на лавовите. Водството за домашните го најави Брага во 16-та минута, кога беше непрецизен во својот удар, но затоа 3 минути подоцна одлично нафрли, а Георгиевски ја круниса акцијата со гол, со што ги доведе домашните во резултатска предност од 1:0. По постигнувањето на погодокот, играчите на Македонија Ѓорче Петров тргнаа уште поофанзивно кон голот на Хоџа, кој интервенираше мощно солидно. Прво во 24-та минута го спроти ударот на Брага, а потоа и 2 минути подоцна ударот на Стоилов. Гостите шанса да го издрмнат резултатот имаа во 36-та минута, кога Љатифи се обиде од далечина да го изненади Стојановиќ, но тој одлично не реагираше. Само 3 минути подоцна Петков, еден од подобрите стрелци во лигата, биеше со глава, но не успеа да постигне гол. Иако многумина мислеа дека во второто полувреме ќе падне темпото на играта, домашните играчи пријатно изненадија. Поготово со својата пожртвуваност и борбеност се истакна Александровиќ, кој на неколку пати се обидуваше да ја казни збунетоста на гостинската одбрана, но за жал не успеа да се запише во листата на стрелците. Понекогаш и среќата го чуваше голот на Шкендија ХБ, како во 54-та минута, кога прво Ѓоргиевски ја погоди пречката, а потоа Брага биеше крај голот. Сепак упорноста на домакините им се исплати во 55-та минута, кога Александровиќ рече си стори се, за на крајот да го проигра Петков, кој го зголеми водството на 2:0.
До крајот на надпреварот, гостите неколку пати имаа шанса да ја затресат мрежата на Стојановиќ. Преку Демири во 82-та минута, потоа Бошковски во 90-та, како и двојната шанса на истите во 91-та, кога пропуштија 100% можност да постигнат почесен гол за Шкендија. Гостите од Тетово, кои денеска се покажаа во мощне слабо светло, иако во своите редови го имаат популарниот Чоко, кој во својата кариера има постигнато 5000 голови, шансата за поправен испит неверојатно ќе ја бараат во следниот меч против Осогол. А за тимот на Македонија не преостанува ништо друго, освен да продолжи со ваквата игра секако доколку сметаат на пристојно место на табелата.